Момчињата на тренерот Сашко Лазаров стигнаа до уште една победа, овој пат во U12 Македонската лига на Македонија. Баскет Динон на свој терен беше подобра од Воднјански Лисици во неравноправен дуел и стигна до 15-та последователна победа во првенството и на турнирите. Овој пат со 46-15. Врсниците од Скопје пружија каков таков отпор, само во првата четвртина, бидејќи подоцна на теренот постоеше само една екипа, чии кошаркари погодуваа од сите позиции. Инаку во наредното коло, екипата на Баскет Дино ја очекува најголемото дерби во лигата против екипата на МЗТ, а дуелот се игра на теренот на противникот. Останува да се види дали страшниот тим на Лазаров ќе продолжи фантастичната серија од 15 надпревари без пораса.